Покрај министерските, на пазарски и директорските позиции во полицијата, УЈП, царината, инспекциите, во сите овие институции, Алијанса за албанците бара директорски или заменички позиции, за како што аргументираат да се борат со корупцијата. Тоа од сега ќе биде главната тема на разговор на комисиите од двете партии кои денеска ги почнуваат со станоците за кадровските смени. Неофицијално министерските позиции во здравство и правда речиси сигурно ги добиваат од Алијанса, а се калкулира со третото министерство кое ќе зависи од тоа дали Алтернатива ќе останат во владата или не. Од оваа партија, освен министерско место, ќе треба да дадат и директорски за нивните поранешни коалициони партнери со кои не останаа во добри односи. Доколку излезат од владата, Министерството за информатичко општество ќе го земат Алијанса. Ако не, тогаш се можни рокади меѓу СДСМ и ДУИ. Но тоа е се помалку веројатно, особено по синокешната изјава на председателот на Алтернатива, кој го омекна ставот откако со денови демонстрираше отпор кон тоа да отстапи позиции за новиот владин партнер. Ако решат да влезат во мнозинството и ако бидеме таму, ќе најдеме канали за комуникација и ќе соработуваме, бидејќи Алтернатива е кооперативна партија. Алтернатива за сега нема црвени линии за коалицијските партнери. Доволно е да се почитува договорот за совладење. Откако ќе завршат преговорите помеѓу СДСМ и Алијанса за албанците, ќе разговараме за останување или напуштање на владината коалиција. Ние сме за компромис и околу распределбата на ресорите. Од оваа партија чекаат да завршат преговорите меѓу СДСМ и Алијанса, пошто ќе следи покана и за повторна средба на Гаши со Ковачевски, која треба да финишира со конечен договор. Од СДСМ си дадоа подол крок. Нашите очекувања е дека во текот на месецот ќе се завршат сите разговори и дека ќе се финализира постапката и ќе влезе во собраниска процедура. Новата влада ќе има 10 до 11 месеци за реализација на програмата до редовните избори следната година.